сега ги проверуваат по три пати издадам, затоа што, знаете што не се случуваше во минатото? Бугарија да биде напишана дека е на Западот, не минатото, на Лани, е Лани. Па да, ама таа не било напишана, Лани пија, таа пред тоа било напишана. Дека Бугарија е на Запад, а Лани е дека не е на Исток. Тоа не смеја да се случува. Па ги повлекуваме книгите, па ги прештампуваме книгите и така надам. Шпанија е карактеристична по уште една работа, а тоа е дека пред изборите во Шпанија противниците на премиерот Педро Санчес, кој што е социјалдемократ исто како мене, се фалеа со двоцифрено водство, за да сега после изборите Педро Санчес повторно составува влада. Така ќе биде и кај нас до година. Ој ти, Педро, давај газ, давај газ. Вози, бегај ти од нас, ти од нас, ти од нас. Премиерот Педро. Ој ти, Педро, давај газ, давај газ. Вози, бегај ти од нас, ти од нас. Премиерот Педро. Премиерот Педро. Премиерот Педро. Премиерот Педро. Мале, шо ми текна еден вид сега, додека сум со составката, додека се ебавам со овој гаши, мачи, гледам да ги напрцам сите, ми текна еден вид. Абе, умрех се од смејење, цела ноќ се умрех од смејење, бе. Абе, многу добар вид, сега ќе ви го кажам. Значи, вицот почува вака, вика, го прашуват Заев, демека Заев го прашуват, мен ме прашуват. Абе, Сајко, зошто ти се такива очите све помодрени? Еј, се јавува Грујо и вика, е, такива му се очите, пошто е глуп. Кога слушал разговорите тие прислушувани од жуто комбе шоса, наместо слушалиците на уши да ги ставе, он на очи ги ставувал. Абе, шо да ти кажувам? Е, сега, мале, ама го прашуват Грујо. Е, ми Грујо, а ти... Зашо ти се такви ушите, бе? За никаде, бе, све помодрени. Еми, ја ги ставувам слушалиците на уши. Зашо, бе, па да не чујам Сабајле Интерпол кој ќе ме буде. И на крај, много добар вица е, растура вица, значи, јас сум се сакапал од смејење, много е добар. Вика, го прашуват сега Али Ахмети, абе ти дека ги носиш тие слушалиците, дека ги ставаш на моја помајката? Он вика на јајцата. Дека бе на јајцата бе, зашо бе на јајцата? Еми да не ми прават клик-клак кога бе јебам и теби Грујо. After that, maybe I will regret, but simply as you must go in this direction, must go in this direction. What is the message of that? There is no alternative for us. We must move in this direction. Срамота е! На кого бе ти говно? Упушение и дедлачење е Анастан Сава Ховачевич. Викан чурка без коса. Поше ми личи до душа на машка чурка, како го викат вие чуран, мисир или менторки, нели? Он сака да пуши, ама не му иде. Никогаш не било до Деланж, у Луксембург, да вежба. Он сега вежба до Деланж со Бугари, со Срби, со Албанци, вие што се оригинал од Албанија. Че научи, има време, ама он нема време, знаеш. На пето место до Деланжа Зоки Заев. Он ќе беше прфу табела, ама сум му рекол, ќе ти дадам да го попушиш со мене од мојот Малборо, ако добиеш таа Нобелова награда у мир. Ма глоп, джаве се надевал, тоа не е тендер да го добива како што добива све. Таму покрај уста мораш и гъза да го потиш у Нобелова награда, а него гъзот за други работи му е. На кого бе ти говно? Нема појма шо ќе бидам кој ќе порасим, стварно ти кажам. А по стари во тоа време беа го дочекаа внукот и ми велеа дека јас лично сум зборал, како вика, ѓубрежија сакам да бидам. Замислите од ѓубрежија до претседател на Македонија. Ова е добро, ова е добро за Шилего. Мислам дека ѓубрежија му фали у градот. И јас лично сум зборал, како вика, ѓубрежија сакам да бидам. Ѓубрежија сакам да бидам. Ѓубрежија сакам да бидам. Ѓубрежија сакам да бидам. Ѓубрежија сакам да бидам.
Сериозни се луѓе овие работи, јас не знам како да објаснам дека општеството треба да застане во одбрана на овие лица кои што се неработници. Општеството треба да застане во одбрана на овие лица кои што се неработници.